Спомен куќата на Блаже Конески за прв пат се поставува на туристичката мапа и понуда на земјава. Освен странски туристи, планирано е тука конечно да започнат и организирани училишни екскурзии. Денеска се потпиша декларација за развој на локалниот туризам во општините Прилеп и Долнени, која што иницијатива ќе биде доставена до повеќе фактори, како ЗЕЛС, неколку министерства и владата. Од поранешната фондација Небрегово, сега културно-едукативниот центар Небрегово, велат дека овој настан се организира воочи на големиот национален празник 8 септември, со гласна порака да се стави до знаење колкава е големината на великанот Конески. Затоа што Блаже Конески се вградил и како човек и особено со неговото епохално дело во националните обележја, во нашиот културен идентитет, во нашиот национален идентитет и во нашата опстојба. Токму тоа е основната причина спомен домот Блаже Конески да се најде на туристичката мапа на Македонија. Од Заводот и Музеј Прилеп истакнаа дека со оваа иницијатива се очекува драстично зголемување на бројот на туристи во спомен домот и негова уште поголема афирмација. Доаѓаа, значи, групи на ученици, на студенти од институти, македонистите најмногу, учениците дури и тука имаат свои рецитации, програми, се случуваат проекти. Ние како Завод и музеј секогаш проектите со учениците тука, нарочно тука ги реализираме, се со цел да не се заборави и да остане секогаш во незаборав името Блаже Конески. Денеска се потпишува декларацијата со која што официјално целата програма за спомен куќата, заедно со цената на чинење, заедно со локалните информации од смисол на пред и после посетата на Небрегово ќе биде ставена во програма. Од оваа иницијатива бенефит би имал целиот регион, затоа што во план е туристите кога ќе ја посетат спомен куќата, истиот ден да бидат однесени и до куќата на Пеце Атанасовски во Долнени, да се посетат манастирите Трескавец и Зрзе, како и другите поставки на Заводот и Музејот Прилеп.